Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Анкета на Радио Илинден Мелбурн. Дали сте заштитени од кражби? Во време на економска криза, кога секој крпи денар по денар, на македонските граѓани се почесто им се случуваат кражби во домовите. Не дека нешто вредно ќе ви украдат, доволно е само да ве уплашат. Затоа нашиот репортер излезе на улица и ги праша граѓаните. Дали се запознаени со тоа дека на Скопјани многу често им се случуваат кражби во домовите? Прашањето доаѓа поради се почестите кражби пред се во Скопје. Најновиот метод на крадците кај нас е со детектор на злато или метал да оперираат низ населбите. Влегуваат кога нема никој во станот и точно наоѓаат каде е златото со детекторот и без да растураат, лепо ќе ве ограбат, а вие нема ни да почувствувате. Може би за кражбата ќе дознаете и по неколку дена. Ова се вистински случаи од неколку населби во Скопје. Свесни ли се луѓето за каква опасност станува збор и се заштитуваат ли од неа? Да, почесто кражби. Скоро во секое второ домаќинство се случува на денешно време. Тоа е стварно катастрофа и мислам дека полицијата треба да патролира што почесто и да се обезбедува секој дом на било кој начин. Да се чувствувам безбеден, не се чувствувам. Нормално. Е, сега си имам некое интерно обезбедување дома, така да на некој начин има некоја сигурност, али не е 100% никакво. Не се чувствувам безбедно, затоа што еве на пазар овде и злато од братот на една жена нек ми дојдоа златен ланец и го зема пред мене. Пари се крадат пред мене исто. Ја дома воопшто не се чувствувам. Ако немам, ако сум сиромашка, пак не се чувствувам дома безбедно. Затоа што многу се крадо во последно време. Мене еве тука има мобилен, двата мобилни ми ги зема. Пари се крадат, све се крадат. Некако некогаш што било во секој случај. Да не си играме. Денес ако немате добро заштитен дом, а имате вредни предмети во поголема количина, тогаш се играте со оган. Преземете мерки на време, за ваше добро. Оти кога вие спиете, некој друг работи.